вечер, почитувани гледачи. Јас сум Анастасија Илиевска, а вие гледате За или Против. Вечерашната емисија нема да обработува теми поврзани со политиката, со најактуелните политички прашања. Денеска ќе одвоиме простор за прашања поврзани со еден од најубавите празници кој што е пред нас, а тоа е празникот Божик. Токму затоа, темата која што ќе обработуваме денес ќе биде поврзана со тоа што значат народните традиции наспроти учењата на црквата, односно како да го празнуваме Бадник и Божик. Велам добро вечер на отец Антонио, старешина на Соборниот храм Свети Климент Охридски. Добра вечер. Добра вечер. Традиционално во Македонија е дека започнува празнувањето и одбележувањето на Бадник и на Божик токму денеска, 5 јануари. И иако Македонската православна црква години наназад упаќаше апели за тоа да не се палат коледарски огнови, сепак понекогаш е тешко да се прекине она што значи традиција години наназад. Па би ве прашала за почетокот зошто е погрешно палењето на коледарските огнови, како може ете да помогнеме таа традиција да прерасне, односно да се од народна традиција да се слушнат оние учења на црквата. Факт е дека традицијата тешко се укинува, посебно кога трае долги години наназад. Меѓутоа, за да објасниме добро зошто е ова погрешно или пак исправно, мора да се навратиме малку низ историјата наназад, односно да појасниме од каде дошле овие огнови или палењето на огновите. Всушност, во старите времења, кога првите христијани во првите векови се собирале во храмовите Божи за да го прослават овој празник или пак за да го прослават Бадник и Божик и слично како што доликува, тие во тие времења немале друго загревање освен да се запали оган некаде во дворот и слично. И токму поради фактот што на Бадник ние се подготвуваме за Рождеството Христово за да си го прославиме Божик како што треба, имаме вечерна богослужба која што се случува во храмот и тие кога ќе излезеле надвор од храмот во тие вечерни часови било студено надвор и палеле огнови во дворот на храмот со цел да ја продолжат тука таа духовна атмосфера, молитвена атмосфера во која што се наоѓале после вечерната богослужба и во дворот на храмот покрај огнот нели си, да речеме, биле будни или бделе, што всушност и зборот Бадник, тоа е значи од црквословенскиот бдети, што значи да бдејам, да бидам буден и да го очекувам Рождеството Христово. Или народски бдник. Бдник, да, како што доликува. И токму поради тоа, тие се собирале околу огновите и на некој начин во таа убава атмосфера, духовна, молитвена вечерта, си го дочекувале Рождеството Христово. Меѓутоа, тоа не било проследено со некакви недолични песни, со пијанчење, со чревоугоди и така натаму. И токму поради овие причини, црквата минатите години апелираше да не се палат огновите, поради неколку фактори кои што влијае на сето тоа. Нели тука и загадувањето на воздухот и ред други работи кои што треба да се напоменат. Меѓутоа, од црквна гледна точка, доколку тоа се направи како што го правеле старите христијани на времето, не е ништо погрешно, затоа што самото палење на оган не е пречи на црквата доколку не е проследено со некакви пагански обичаи. Ако тука се пали оган со цел да се прославува некое друго божество, некои други туѓи традиции што се туѓи за православната црква, да се призива нешто друго што не е во согласност со црковното учење, тогаш тоа е погрешно. Меѓутоа, ако луѓето се собрале во некоја атмосфера пријатна, како што ја спомнав и пред малку, молитвена атмосфера, каде што може би се разговарале некои теми во врска со Рождеството Христово и така натаму, тогаш тоа е во ред. Меѓутоа, ние знаеме каква е состојбата на теренот, односно знаеме што се случува по улиците, по парковите, каде што се пред зградите, пред домовите, каде што се палат тие огнови. И црквата токму поради тоа на кој начин се прославуваше сето тоа, апелираше да не се собираат луѓето и да не го прават тоа, а за возврат, нели, да на некој начин да направиме добри дела, храната која што сме ја подготвиле, дрвата кои што сме ги подготвиле за огрев, да ги дадеме на сиромашните семејства, на некои кои што немаат со што да се згреат, со што да се нахранат, да направиме добро дело со што ќе покажеме дека сме ние навистина Христови следбеници, односно вистински православни христијани како што доликува. Денеска се празнува Свети Наум. Може ли само на кратко за токму за значењето на овој ден во насока на оно што значи празник по христијанскиот православен календар? Да, Свети Наум Охридски си го празнуваме и денес, си го празнуваме и во летото на 3 јули.
Денеска така се погодува ден пред Бадник да се празнува светиот на Мохридски чудотворец. Знаеме за нас македонците колку е значаен овој светител, заедно со светиот Климент Охридски, еден од оние следбеници на свети Кирил и Методи и поддржувачи на нивното дело, и понатаму тие двајца ја продолжиле она наука, да речам, за Христос која што започнале, или она дејност, она мисија која што имале светите браќа Кирил и Методи и свети Наум заедно со свети Климент некаде во областа, нели, на Охрид действувале во тој период, во 9-тиот и 10-тиот век, и тие го поучувале народот, укажувале на тоа како, нели, православните христијани да живеат, основале школи, биле учители во таа позната Охридска школа, и тоа е од големо значење за нас македонците кои што сме православни христијани. Токму поради тоа ние до ден денес си го чествуваме неговиот спомен, имаме цркви и манастири кои што се посветени токму нему. Имаме еден, нели, манастир во областа на Охрид, на Охридското езеро, кој што е велелепен манастир каде што се и неговите мошти, впрочем, таму луѓето одат, се поклонуваат на моштите и по молитвите упатени кон Свети Наум се случуваат чуда и им помага постојано на луѓето кои што му се молат. Да се навратиме сега токму на она што значи Бадник, бидејќи токму утре е веќе Бадник. Еден од символите на Бадник е Бадниковото гранче. Речи си да нема трпеза за време на Бадник, на Бадниковата вечер, каде што го нема гранчето на масата. Предпоставам дека и повеќето гледачи имаат истата традиција, тоа е најчесто таткото од семејството оди го зема гранчето, го носи дома. Што е символиката на Бадниковото гранче? Повторно ќе кажам дека ова е традиција. Ова е обичај кој што е навлезен во црквата. И ние кога зборуваме за обичаите и традициите, велиме од аспект на црковното право, доколку не му пречи на законот или на канонот, тогаш може да суштествува како таков или може да обстои, но доколку пречи на црковното учење, тогаш подобро е да се тргне настрана или целосно да се укине. Штом црквата низ сите овие години не го укинува и го практикуваме или го допуштаме до некоја мера, но се во граница на нормалната, нели нормално да биде, тогаш значи дека не пречи на црковното учење и оди паралелно со празникот. Како и многу други традиции кои што си ги имаме поврзани со Бадник и Божик, така како што спомнавте тука и Бадниковото гранче, кое што ние на некој начин ни го благословуваме во Светата Црква или во храмовите, и им го делиме на верниците да се земат и да однесат благослов во своите домови. Меѓутоа, повторно ќе кажам, тоа да не се претерува. Значи, тоа е нешто кое што оди заедно со празникот или паралелно со празникот, нешто слично како што се, например, великденските јајца за Великден или пак некои други моменти кои што ги користиме, но пак не иста символиката. Меѓутоа, правам една едноставна споредба со цел да разберат, нели, верниците дека тоа не е нешто со кое што треба да се претерува или се преувеличува, да не му правиме ние идолство на некој начин на тоа гранче, да не веруваме дека со тоа гранче ние ќе имаме среќа цела година или дека нешто добро ќе не се случи токму поради тоа што сме го зеле гранчето од црквата или што сме го поставиле во своите домови на трапезата и слично. Туку едноставно тоа да не биде како еден вид на украс што оди заедно со празникот. Нема некоја символика конкретно црковна која што вели дека токму поради тој факт е избрано ова гранче, веројатно поради фактот што нели доаѓа од дабот како дрво, да. Тоа се смета за подсврсто посилно дрво и е едно од ретките кое што се уште има некаква шума или некаков лист на него во зимските денови, бидејќи сите други листопадни дрва веќе им паднале лисјата, а пак тука на овие гранки, нели, се уште има некакви ливчиња кои што се исушени, меѓутоа уште стојат, и токму поради тоа веројатно уште на времето пред веројатно многу векови од како доаѓа ова традиција, е избрано токму ова гранче и затоа го практикуваме тоа до ден денес во православната црква. Не е тоа секаде пракса. Тоа е овде кај нас, веројатно и во Српската црква, за некои други околни не знам. Меѓутоа, во секој случај пак ќе нагласам, не е лошо да се практикува, но да не се претерува и да се оди во крајности дека со тоа гранче ќе се случи некоја магија и сега јас ќе бидам среќен цела година слично, туку е носно да биде паралелно со празникот. А што треба да се прави? Има едно верување народно дека треба да се изгоре во огништето. Нели, кога старото да се изгоре пред да се донесе новото, дали тоа што вие го зборувате да не се прави? Па да не си поставуваме себеси такви прашања кои што ќе не измачуваат, а да заборавиме суштината на празникот. Значи, ние да се насочиме кон она што го празнуваме, дека најважно за нас е рождеството Христово, како ќе го прославам празникот, дали со чисто срце, дали со чисти мисли, дали ја очистив душата пред да дое празникот, дали се причестив со телото и крвта Христова, а што ќе направам јас со гранчето, дали ќе го запалам, дали ќе го фрлам, дали ќе го дадам некому како подарок и слично, тоа веќе
е нешто што не треба толку да не засега, да не се оптеретуваме со ситниците, туку да ја видиме суштината и значењето на самиот празник. Што е суштината и значењето на Бадниковата вечер? Бадниковата вечер, како што спомнавме и во првото прашање, нели доаѓа од стариот црквословенски јазик, од зборот бдети, нели да бидам буден, да бдеам, да го очекувам со внимание она што доаѓа, односно ни доаѓа Рождеството Христово, и токму поради тоа всушност на некој начин символиката или значењето на бадник е токму тоа, да го очекуваме со трпение, со внимание, будно раѓањето Христово кое што треба да се случи за неколку часа, и на тој начин ние да се подготвиме. Повторно тоа ќе биде во некоја духовна атмосфера со постна храна, постна трпеза и слично, како што треба да се подготвиме за празникот што ни доаѓа, односно за раѓањето Христово, но тоа да не биде само телесна подготовка, туку и духовна. Значи да не забораваме никогаш на духовниот од аспект на нашето подготвување кога ни доаѓа или ни следи некој празник голем што го очекуваме во христијанската црква. Ќе зборуваме за бадниковата трпеза. Најпрво би сакала да прашам за бадниковото лепчето што се подготвува, нели? Има едно народно верување дека не треба да биде, треба да биде замесено без квасец. Дали е тоа не, точно или не. Тоа е? Не, тоа е народно верување, не е точно, затоа што никаде не пишува во црковните книги како треба лепчето да биде замесено, а и би раскажали нешто поврзано со житието на Свети Василий Велики подоцна, зошто е исправно тогаш да се прави лепчето, не на бадник, така што кога станува збор за самото лепче или пак за трпезата, повторно тоа е нешто кое што народот си го востановил низ годините како обичај, а не е нешто што го пропишала црквата. Значи, она што го пропишува црквата е дека во тие денови е пост. Тоа значи треба да биде постно лепчето. Точно. Значи, типикот на црквата вели пост. Значи, лепчето да биде, нели, нормално, со квасец ке се замеси. Нормално, нема потреба да е без квасец, зашто ние во православието немаме безквасни лебови. Тоа го има кај евреите. Исто така, ние велиме нека биде пост на трапезата, затоа што се уште е пост. Од утре веќе, односно Божи која ќе дојде утреден да, тогаш може да се мрси, да се конзумира мрсна храна. Меѓутоа, се додека не дошол тој момент или тој празник, ние се уште сме во постот, трапезата да биде скромна, да биде постна, да не се претерува со јадење, со пијалоци и така натаму. Што најчесто треба да има постната трапеза? Нели, многу често знаеме, ние живееме во интернет време кога на низ порталите ќе прочитаме дека ова мора да го има на бадниковата трпеза, не сме бадниковата трпеза да ги нема овие работи. Што подразбира една вистинска бадникова трпеза? Да, се согласувам со вас. По интернет порталите се и се што се пишува, ова мора да го имате, ова не мора да го имате или ова не смеете да го правите и слично. Повторно е тоа, мислам дека насочување кон нешто што за нас христијаните не е важно. Пак ќе кажам, суштината на празникот е најважна. Додека пак се ова друго е паралелно со празникот. Да не се оптеретуваме со тоа што ќе јадеме. Затоа што во Библијата имаме еден цитат, Господ Исус Христос вели, не само од храна ќе живее човекот, туку и од секој збор што излегува од устата негова. Значи, многу се важни нашите дела што ги правиме секојдневно, нашите мисли, нашите постапки кон ближните, колку љубов имаме кон другите и така натаму. А пак што ние ќе каснеме денес, што ќе конзумираме како храна или пијалоци и слично, тоа е помалку важно, но тоа се оди паралелно со постот, со духовниот пост и телесниот, нормално. И затоа, еве, кога се зборува за трапезата, не би можел да кажам дека, например, црквата пропишува тоа и тоа да го има на трапезата, затоа што немаме ние такви прописи во црквата, немаме такви канони, такви закони, правила кои што велат мора тоа да биде, туку само се вели да биде пост. А што ме пост? Ние веќе си подразбираме што може тука, нели, ќе биде некое постно гравче, не знам, нешто друго кое што е, нели, постно, кој што може да се дозволи, затоа што ние живееме во едно време на економски кризи и знаеме што се случува изминативе години во Македонија, и токму поради тоа не секој може да се дозволи иста трпеза, затоа не треба да ги оптеретуваме ние верниците со тоа ова мора да го имате на трапезата или ова мора да го ставите или не знам што. Не е ништо страшно, некој може би само леп има денес да касни и нема ништо друго. И токму поради тоа е повторно овој апел на црквата што во првото прашање го спомнавме кога реков, наместо да ги изгориме дрвата ние на тие собиранки, да се преадеме и пренапиеме, зошто да не ја споделиме таа храна со оние кои што немаат ништо да каснат. И токму поради тоа може да се размислува и во таа насока, да помогнеме на некои кои што немаат на таа бадникова вечера да си дозволат кој знае што, ќе биде тоа нешто скромно, така што ајде сите тоа поскромно да го направиме, а она што ни е вишок да го дадеме на другите кои што немаат ништо. Да, тоа е одлична порака која што ја упативте. Има уште едно верување за бадниковата вечера, тоа е дека
треба да се остави трпезата, да не се раскрене. Некое народно верување, барем така предпоставувам повеќето гледачи го пренесувале тоа од генерација на генерација, дека не се раскрива бадниковата трпеза. Зошто е тоа така? Да, не знам од каде доаѓа тоа, веројатно повторно некои народни верувања. Видете, ние поврзано со секој празник имаме секакви народни верувања. Веројатно низ годините, низ вековите народот се што измислувал. Сега да бидеме реални, јас можам да измислам нешто во моментов, нешто што е во врска со празникот, да кажам дека мора вака да се направи, па тоа ќе помине од колено на колено и до ден денес кога ќе се додадат уште некои други ситници, кој знае што ќе испадне. И затоа ние секогаш велиме да се слуша учењето на црквата, апелите кои што црквата ги упатува, она што ни проповедаат свештените лица, а да не се слушаат тие народни верувања или раскажувања кои што немаат никаква смисла со учењето. Пак ќе кажам како и на почетокот, ако е тоа нешто што не му пречи на учењето црковно, во ред, нека трае, нека обстои така на тоа. Меѓутоа, ако му пречи, тогаш да не забегуваме со некои суеверија кои што само ни наштетуваат на нас и на нашата душа. Да се ослободиме од тие суеверија кои што не ни се потребни во нашата вера. Знам честопати ќе речат луѓето: ајде сега и свештеници да нешто измислуваат или тие имаат некои нови учења или нови правила, ние уште од старите сме наследиле, ова го правиме со години, сега ти ќе ни кажеш како треба и слично. Јас се соочувам честопати со такви некои аргументи, меѓутоа тоа не е аргумент. Ако имате вие доказ во црковните книги, во Светото писмо, во некој црковен канон кој што вели мора трпезата да остане вечерта, масата, да не ја раскренете, или пак не знам, ред други работи кои што се поврзани со тие суеверија, нека најдат таков доказ, нека го приложат пред нас, нека ни покажат, еве, тоа го пропишал тој и тој апостол, тој и тој светител и слично. Нема такво нешто. Сите светители, сите апостоли, сите свети отци низ историјата на црквата биле против суеверијата. Нито еден не рекол да во рете се тоа, туку биле против суеверијата, против тие некои обичаи кои што навистина не знам од каде дошле и зошто е тоа така. И сега кога станува збор токму за трпезата, не знам зошто би останала трпезата некрената, нераскрената, кога зарем логично храната што имаме тука, лебот или не знам што, да не остане да се исуши. И што ќе направиме ние со тоа ако не го ставиме во фрижидер или да го складираме онде каде што треба? Утре ден треба да го фрлиме сето тоа. И која логиката сме направиле чудна постапка, нели несоодветно дело и така натаму. Така што нема никаква смисла ова чување на трапезата. Кога ќе се најдеме, ќе се раскренеме како и секој друг ден, и тоа е тоа. Уште едно од големите недоумици, особено кај нас во Македонија, не ни во едни градови, во едни населени места се практикува еден начин, во други населени места друг начин, а тоа е лепчето со паричка во него. Едни тоа го практикуваат за бадник, други за василица. Кога е правилно да ставиме париче во лепчето и ете да го поделиме помеѓу семејството? Навистина е интересно тоа што го спомнавте, дека кај нас скоро секое село, секое населено место си има некои свои обичаи, кои што може би се разликуваат од соседното или пак од другиот град и така натаму. Ете, имаме краишта низ Македонија каде што тоа се прави на бадник, имаме некои делови од Македонија каде што тоа се прави на василица, имаме пак други православни цркви, да речеме, низ светов, каде што воопшто не се прави тоа, така што пак е тоа традиција која што си навлегла низ годините. Меѓутоа, ако веќе споредуваме кога е поисправно и поправилно, тогаш ќе кажам дека тоа е на Свети Васили Велики или на Василица, како што ние сите си ја знаеме, нели, Стара Нова година Василица, така. Тоа се тие 13 и 14 јануари, тие два дена. Тоа е така затоа што имаме сведоштво од житието на Свети Васили Велики. Сега во кратки црти ќе прераскажам за што се работи. Имено, Светиот Васили Велики во времето во кое што живеел бил епископ во Кесарија Кападокиска, место во Мала Азија кое што се наоѓа денес. И во тој период владел со Римското царство Јулијан Отстапникот, така наречен апостата. Тие биле школски другари и во моментот кога тој отишол да војува на друго место, поминал низ градот и мештаните, исплашени од тоа како ќе го пречекат, бидејќи било сиромашно местото, светиот Васили му принел на царот само 3 лебови. И му рекол: еве царе, ова е она што ние го имаме, скромно е, меѓутоа ти го даваме тебе како подарок. И тогаш царот направил едно непромислено дело и тој им наредил на војници да наберат трева и му ги принеле пред светиот Васили и рекол: што вие со тоа се храните, еве, јас со што ќе ве нахранам и слично. И заминал во војна.
бидејќи бил исплашен светиот Василиј да не се врати ожесточен царот или пак налутен од војната, нели кон која ќе оди кон дома и да помине низ градот и да го опустоши местото. Тој наредил да одат од дом во дом, од куќа во куќа, да соберат секој што има нешто златно или нешто вредно, да го даде, да го донесат во црквата. И кога ќе се врати светиот Василин, односно, пардон, кога ќе се врати царот Јулијан назад, да му го приложат како дар. Меѓутоа, кога за време на војната се случил еден интересен настан, имал светиот Василин видение, во кое што му се јавува Пресветата Богородица, која што оди со ангели и со светители во војна, наводно, и го убиваат при тоа Јулијан Апостата, односно тој загинува од копијето на светиот Меркурий. Интересен е фактот, бидејќи во тоа место, во Кесарија Кападокиска, имало храм во кој што се наоѓале моштите на светиот Меркурий, кој што пострадал околу 100 години предходно пред да живе свети Васили. И кога отишел во црквата, се стрчал свети Васили и видел дека таму го нема копијето на светиот Меркурий и ги нема неговите мошти. И тогаш сватил дека видението било веројатно вистинито и дека кога се враќале од војната, кога поминувале низ град војниците, дознал светиот Василиј дека Јулијан загинал токму од копје. И токму поради тоа, кога веќе сето тоа се завршило и останало златото во црква, светиот Василиј не знал што да направи, како да го распредели на сите, зашто не знал кој што принел во храмот. И по Божјо допуштање, нели, од како се помолил на Бога, дошол до идеја да замесат лепчиња, да стават по нешто во секое лепче и да го поделат на верниците. И кога отишле дома верниците, кога го отвориле лепчето, секој си го нашол токму тоа што го приложил во храмот како дар за царот. И токму поради овој чудесен настан и тоа чудесно по Божја промисла избавување на градот Кесарија Кападокиска, во чест на тој настан и во чест на светиот Василиј Велики, ние токму на неговиот празник како христијани, ете месиме едно лепче кое што се вика Василопита и во кое што ставаме една паричка со цел, нели, да го одбележиме, да дадеме спомен, честување на настанот што се случил пред многу векови и тоа има некоја симболика. Yes. А откаде е навлезено на Бадник тоа да се прави кај нас, не знам. Меѓутоа, тука ќе нагласам една работа. Нека не ги буни верниците дали ќе биде на едниот или на другиот ден. Ако им е тоа угодно, нека си го направат со семејството, бидејќи тоа на некој начин може би е потекој што ги зближува најблиските. Нека си ти биде тоа една убава, пријатна вечера и така натаму, меѓутоа да не се дава повторно премногу акцент на паричката. Да, дали има верување дека на кого ќе во чија парче од питата е паричката, тој ќе има срекна година. Да, да не оддаваме толкаво значење на предметите, зашто паричката е само предмет. Ние и да ја најдеме во нашето лепче, во ред ќе бидеме срекни, нели, не е се едно, убав момент е сето тоа. Меѓутоа да не забегуваме повторно со тоа дека да премине тоа во еден вид на амајлија, на пример, као еве јас си добив паричка, ќе бидам среќен цела година, не знам што. Многу е важно ние како живееме, каков е нашиот живот, духовно колку сме ние подкрепени добро со богослужби, со молитви, со пости, така како христијани ние како живееме во секој невието. А дали ни се паднала паричка или нешто друго ни се паднало, не знам што, тоа не ја прави нашата среќа. Да заклучиме на крај, значи не е никаков проблем верниците тоа да го прават и дали на Бадник, дали на Василица, убаво објаснивте за кого, во кој ден е најсимболично, меѓутоа црквата нема против. Секако, доколку тоа не забегува, или не оди во некои други крајности, нема никаков проблем. Тоа е само лепчено, да не сметаме ние дека со таа паричка кој знае што ќе ни се случува низ годината, туку едноставно е убаво да се собере семејство да си вечера заедно. Впрочем и за тоа се празниците семејството да биде колку што е можно. Да се сплотиме како што треба, така, да. Ќе направиме тука кратка пауза за реклами. Во вториот дел ќе зборуваме и за постите, меѓутоа и за еден од најубавите празници во христијанството, а тоа е Божик. Кратка пауза за реклами, па се враќаме назад во студиото. Се враќаме назад, почитувани гледачи. Вечерашното издание на За или против е посветено токму да го одговори прашањето оно што значат народни традиции наспроти учењата на црквата и како правилно да го одбележуваме и празнуваме Бадник и Божјо кој што е токму пред нас. Една најсрекната вест за раѓањето на Исус Христос ја најавуваат дечињата, коледарчињата. Просто и да нема нешто фубаво тоа да ги видиме дечињата како ни доаѓаат на врата, како не поздравуваат и ние најавуваат срекната вест.
Низ годините многу често се пеа коледарски песни, кои што, например, Коледа леден од по-честите. Меѓутоа, јас се обидов да најдам различни песни кои што се пееле во различни региони од Македонија и сите се горе-доле различни, меѓутоа Коледа леден беше едно од најчестите. Изминативе години се одржуваат бадниковите поворки, каде што илјадници деца из цела Македонија го најавуваат Рождеството Христово и се пее песната Вечниот Бог. На почетокот би сакала да запрашам која е символиката на децата да доаѓаат и да ја најавуваат среќната вест и ако може малку повеќе да позборуваме за самата песна и за песните кои што се пеат. Јас би сакала само од песните кои што ги најдов едно така што ми остави доста впечаток е од записите на Марко Цепенков, например. И вели вака, збирајте се дечиња, стрет село на грејачка, огон да си палиме за да се изгреиме. Оти после ќе одиме, Коледа да викаме, костења да збираме, за бадник да јадиме, Божик да го чекаме и прасе да јадиме. Значи, убава народна песна, ова е зборникот на Марко Цепенков. Па да, ете, тоа се сведоштва нели од нашите стари автори, да речем од времето, кога објаснуваат како тоа се практикувало низ Македонија, на кој начин дечињата се собирале, оделе на Коледа и слично. Инако самиот термин Коледе доаѓа од каланди или каланда, тоа всушност се песните, тоа значи таа бадникарска или бадникова песничка, таков назив имаат каланди, и токму поради тоа веројатно дошло до овој назив или до овој термин Коледе и коледарски поворки и така натаму или коледарчиња и слично. И да, како што спомнавте низ годините имавме ние несоодветни песни, па и до ден денес се практикуваат низ многу места кои што. Јас се извинам што ќе прекинам, можеби ние како деца не сме знаеле што пееме, нели самиот текст, меѓутоа. Така е, така е. Се согласувам и ние како дечиња сме ги пееле, сме оделе на Коледе. Не сме биле свесни што пееме. Нам ни бил интересен самиот настан. Ние како деца одиме, собираме во торбите, ни ставаат подароци во куќите. И тоа е, навистина, за едно дете нешто радосно, радосен момент, кога ќе се вратевме дома, гледавме што сме добили и слично. Така што тоа е нешто што ете, е убаво за дечињата и не би требало да се укине. Меѓутоа, сега, последните години со овие бадникови поворки се дава една друга смисла на самиот настан, затоа што, навистина, овие песни што ги заменуваат сега со старите се посоодветни, бидејќи овие се изворни песни што постојат уште од дамнешни времења, кои што, навистина, се осмислени во црковен дух. Во смисла, оној текст кој што го имаме во Вечниот Бог, например, Вечниот Бог слези и во Дева се всели, свет, свет, свет си Господи и така натаму, нели, и сите други песни кои што се во согласност со тоа црковно учење, всушност ја раскажуваат суштината на самиот празник, раскажуваат за што се работи и што прославуваме ние. А кој најсоодветно? И во вистинска смисла го најавуваат. Токму така. А кој најсоодветно тоа би го направил ако не малите дечиња, чистите души? Ме прашавте на почетокот од прашањето, нели, зошто токму дечињата, бидејќи знаеме дека ние уште кога се родил Христос, во тој момент, први кои што дошле да му се поклонат биле пастирите што тука ги пасиле своите стада во близина, а потоа дошле и мудреците од исток. Пастирите дошле не случајно затоа што биле најблиску, туку затоа што се вели според објаснувањето од светите отци дека тие биле најчистите во моментот од духовна гледна точка, зашто биле на страна, немале многу контакт со луѓето, се оддавале на тихување, на подвизи, на молитви и така натаму си ги паселе своите стада, правеле благочестива работа и токму поради тоа биле духовно поочистени или посоодветно подготвени да му се поклонат на младенецот кој што се родил, односно Богочовекот Христос и да му оддадат соодветна почит и токму поради тоа како символика на тој настан што се случил кога се поклониле пастирите па мудреците, сега ги ставаме тука дечињата во прв план, тие да се поклонат пред младенецот Христос и тие да го најават токму неговото раѓање или неговото доаѓање на земјата во тело и како што реков најсоодветно е тоа најчистите души да го направат, односно малите дечиња, а во денешно време слава му на Бога, тоа го прават и со соодветни црковни песни кои што ни го опишуваат многу добро самиот настан и самата суштина на празникот Божик. Има една изрека, таа вели каде и да си за Божик дома да си. И со тоа најубаво може би се опишува важноста на семејството и да се одбележи овој празник во кругот на семејството. Што представува Божик како празник и како ние треба правилно да го одбележуваме?
Божик е многу голем и значен настан за нас или празник, затоа што знаеме дека го прославуваме рождеството Христо или неговото раѓање, знаеме дека тоа уште од стари времења, уште во стариот завет беше пророкувано од пророците. Впрочем, уште во првата книга Мојсеева наречена Битие има еден цитат или едно протоевангелие или прво евангелие или прва радосна вест која што вели дека ќе дојде Спасителот на светот во одреден момент кога нели ќе биде тоа потребно, кога знаеме дека човечкиот род веќе беше длабоко потонат во гревот, нели во некои неморал и слично или нечистоти и беше потребно да дојде Спасителот на светот, односно Месијата кој што ќе го спаси човекот род и повторно ќе го крене или ќе го преобрази човекот и токму поради тоа кога се случи овој настан што беше пророкуван из вековите, Христос се роди во градот Витлеем, во Јудеја, и токму кога тоа се случи, всушност на некој начин се возрадува или се зарадува цела Вселена, или целата Земја поточно, затоа што тоа е настан кој што беше долго пророкуван и кој што со нетрпение го очекуваа сите да се случи. Знаеме дека Христос, како младенец, дојде овде во светот со цел, нели, да покаже својата проповед на луѓето, да им укаже како да живеат, да, едноставно да го преобрази човекот. Затоа што човекот, нели, како што велиме, со создавањето на човекот, уште на почетоците, Господ го создаде Адам, па неговата жена Ева, а тука имаме пресоздавање со раѓањето Христово, односно повторно човекот да добие соодветен лик, онака како што треба, како што доликува, и повторно да се очисти од гревот. И со самото Христово раѓање започнува всушност таа економија Божја за спасението на светот. Односно, започнуваат сите други настани кои што беа поврзани со Христовиот живот овде на земјата. Потоа, нели, неговата проповед, неговото крштение во Јордан, па неговото преображение, па распетијето на крстот, па неговото воскресение, вознесение и така натаму, настани кои што се многу важни за нас христијаните од големо значење, а прв помеѓу нив и еден од најголемите е всушност неговото раѓање, бидејќи како што велат свети отци, ако не се родеше Христос, немаше да имаме ништо од она што подоцна следуваше како настани. И токму поради тоа уште од некаде од четвртиот век од прилика, од новата ера, е востановено од светите отци да се оддели рождеството Христово како посебен празник и да се празнува на 7 јануари. Односно, порано тоа се правило заедно со водици или со богојавление, кога се слави крштенијето Христово во реката Јордан, заедно се славеле тие 12, меѓутоа, поради нивното големо значење, се одлучиле светите отци да ги одделат и да направат тоа да се биде посебен празник, ден во кој што ќе го одбележуваме само раѓањето Христово, и се договориле, или пак, нели, востановено е тоа да биде токму на 7 јануари, кога секоја година ние си го празнуваме овој празник. И вие спомнавте дека е тоа на некој начин семеен празник, односно празник кој што сите не сплотува, и навистина се е во таа атмосфера на некој начин. Сите тие денови тука, претходно е новата година, нели, за нас овде во Македонија, и сите кои што се по јулијанскиот календар цркви, потоа ни следуваат Бадник, Божик, денови кога ние, како што рековте, гледаме сите да сме со семејството, да бидеме во своите домови. Значи, не само што во храмот ќе се возрадуваме од раѓањето Христо или пак од таа духовна атмосфера во црквите на литургиите, туку тоа ќе го пренесеме и во своите домови, каде што заедно со најблиските ќе се споделиме таа духовна радост, но не мора да биде тоа само со нив, може и со поширокото семејство, со цела фамилија и со сите наши ближни околу нас и така натаму. Токму на Божик завршува Божикниот пост. Би зборувале и за тоа, меѓутоа ова е добар момент да зборуваме општо за постите. Односно, што подразбира постот, кога зборуваме за телесен и за духовен пост, и зошто го практикуваме тоа? Така, постот представува воздржание. Прв пост, интересен факт е ова, бил оној на Адам и Ева во рајот, кога Господ им забранил да вкусуваат од забранетиот плод или од дрвото на животот. И тоа, според светите отци, се вели дека е првиот пост во историјата на човештвото, затоа што тие требало да се воздржуваат или всушност да бидат послушни и да не вкусуваат од плодот, меѓутоа тие паднаа на тестот на некој начин, ако може така да се изразам, и вкусија од плодот, погрешија, беа изгонети од рајот и така натаму. Така што едноставно постот на некој начин представува послушание, представува еден вид на тренинг, духовно вежбање и така натаму, или пак воздржување од конзумирање на одредена храна и така натаму. И од медицинска гледна точка испитано е дека православниот пост е навистина полезен за телото, затоа што се очистува во тој период кога постиме, но како што го очистуваме телото, сакаме да очистиме и душата. И не случајно светите отци востановиле таков типик во црквата, кога ние постиме духовно и се подготвуваме за некој поголем празник, ние тоа да го правиме
и телесно, затоа што паралелно со постната храна ќе ни одат и молитвите, и добрите дела, нашите постапки, нели секојдневни, одењето во храмовите, богослужбите и така натаму. Сето тоа е дел од постот и затоа честопати кога читаме на интернет, нели рецепти, што да правиме, што да јадеме и слично, ние мислам дека се преоптеретуваме со повторно со неважни прашања или со неважни работи, гледаме на ситниција, ја забораваме самата суштина на празникот или пак во овој случај на постот. Да не се оптеретуваме со тоа што ќе јадеме ние денес или утре и така натаму, туку да видиме колку направивме како христијани, како се однесуваме со најблиските, што правиме за најблиските, како ние овој пост соодветно го, дали денес пцуев, дали денес имав лоши зборови, дали се скарав со некој, дали бев на молитва, дали се причестив со телото и крвта Христови, така натаму. Сето тоа се прашања кои што треба да не засегаат, а не само што ќе јадеме, што ќе консумираме како храна. Но веќе кога зборуваме за храната и за телесниот пост, имаме ние 4 пости подолги во текот на календарската година. И тоа се Божикниот, Великденскиот, Петровденските пости и Богородичните. Најдолг помеѓу нив и најтежок е Великденскиот, затоа што трае, нели, 7 недели. Имаме тука денови во кои што не се конзумира масло воопшто од понеделник до петок, само во сабота и недела се јаде масло, а риба се јаде само два пати на Благовец и на Цветници, и тоа е навистина тешко да се издржи, меѓутоа затоа во разговор со свештено лице може да се разреши на полесна варијанта на постот доколку некој се чувствува недоволно подготвен и не може да издржи. Другите пости се малку пократки и полесни, но во секој случај за секој пост црквата се има пропишано одреден типик како ќе се пости, што ќе се јаде и слично. Кога станува збор за постите, многу верници практикуваат да постат не само за овие најголеми пости, меѓутоа или во среда или во петок. Како одлучуваме кога тоа да го практикуваме? Дали тоа го правиме во разговор со свештено лице? Како да, ете, како верник, што е најдобро кога станува збор за нашата одлука да постиме, да речеме, во среда или во петок? За тоа да одлучиме среда или петок не зависи од нас, туку тоа е востановено од црквата. Значи, според црковното учење, секој среда и петок се пости во текот на целата година, освен во оние моменти кога е разрешено од црквата. Имаме тука разрешителни недели пред Великденскиот пост и имаме една после празникот Духовден. Тоа се 3 недели во годината во кои што не се пости, но тоа се исклучоци. Меѓутоа, ова е благословено од црквата да се пости среда и петок. Зошто? Средата е во чест на фаќањето на Господ Исус Христос. Во тој ден бил фатен, предаден од Јуда и бил предаден од Јуда, а во петокот бил фатен и распнат на крстот. Токму поради тоа, во чест на тие два големи настани, бидејќи се, да речам, тажни настани и тешки за нас христијаните, затоа што тука веќе започнуваат страдањата Христови, црквата востановила во тие два дена да има пост. И ние тогаш да постиме токму поради големината на настаните кои што се случиле, така што пожелно е секој православен христијанин кој што се декларира како таков, доколку има можност и нема некоја здравствена пречка и слично, да си ги пости тие два дена, а ако се работи веќе за некој друг пост, да речеме, тоа има само некои исклучителни околности, на пример како што рековте во разговор со свештено лице, доколку некој се спрема за важно дело во животот, му предстои нешто важно или пак сака да се причести сега набрзо за неколку дена и слично, па може свештеникот да му благослови 3 дена да пости или нешто слично. Меѓутоа тоа се веќе ретки и исклучителни околности. Тоа се прави во разговор со свештеникот. Тоа се прави со благослов од свештеникот, но среда и петок е задолжително за сите православни верници. Што кога еве, например, многу мајки, зборувам како од женска перспектива, подготвуваат храна за децата и не сакајки ке вкусат нешто што не треба, например, некој млечен производ или ке се омрсат со храна. Дали продолжуваат со постот или се прекинува постот? Верувајте дека за тоа Бог нема да замери никому. Мајчинството е нешто најубаво што човекот може да го доживе, општо родителството. И токму поради тоа, кога чуваме ние мали дечиња, и јас сум во таа фаза од животот, Бог нема да ни замери ако ние сме пробале од храната, бидејќи логично е човек пред да му даде на своето мало детенце да проба од таа храна. Не знам ја што му дам, како е сготвено, дали е жешко, дали не е и слично. Нормално дека ќе пробам. И како што кажав еден цитат пред малку во разговорот, како вели Христос, не само од храна ќе живее човекот. Так.
и токму поради тоа не треба да се фокусираме само на храната. Впрочем, и на мајките им е дозволено или благословено од црквата во период кога се тие бремени, кога го носат детето во утробата и кога ќе се породат, кога се уште го доја детето додека да подпорасне слично, во тој период нема да постат како сите други што постат, туку им е благословено или разрешено да се конзумираат млечни продукти и слично, работи кои што се добри, да речам, за да имаат повеќе млеко, за да бидат, имаат повеќе сила за тоа што тие доја детенце и слично. Токму поради тоа, сето ова се дообјаснува, нели, во разговор со свештеник, и затоа е добро секој да се обрати кон свештено лице, кон свој духовен отец. На пример, еве, во останати случаи нема дете, меѓутоа ете ќе изумат, ќе се случи, еве, или не можеби нема да знаат дека има нешто што не треба. Дали се прекинува постот или се продолжува? Не, тоа е најлоша опција да го прекинеме постот, затоа што се случува во секојдневието грешки, односно нешто што не зависи од нас. Не знам, на пример, некој ни дал нешто, мислејќи дека е постно, ќе го каснеме, отпосле може да знаеме дека е мрсно или никогаш да не дознаеме, но тоа е нешто што не зависи од нашата волја. Ако ние со својата слободна волја упорно одиме кон мрсење, односно знам дека тоа е мрсно и пак си пробувам, тогаш веќе е мој грев. Меѓутоа, ако нешто сме направиле, а не сме знаеле дека тоа е така, нема да си прекинеме со постот, ќе се покаеме, ќе се помолиме на Господ да ни прости и си продолжуваме понатаму со постот до крај. Го споменавме причестувањето. Дали тоа се прави секогаш кога се пости и кога е најдобар момент за причест? Причестувањето не е секогаш поврзано со постот, бидејќи ние имаме 4 поголеми пости во годината, како што кажав, а пак причестување имаме постојано. Еве, например, ние во Соборниот храм Свети Климент Охридски во центарот на Скопје служиме секојдневно божествени литургии. Значи, секој ден буквално кај нас има литургија и на таа литургија може човек да се причести. Во другите храмови исто се служи често во неделите, на празниците и така натаму. Во секој случај, како и да е, причестувањето е со благослов од свештеник. Значи, да не пристапуваме неподготвени пред се, духовно да се подготвиме за таа причест. Обично велат после постот да се причестува човек, зашто тогаш е најсоодветно, бидејќи сме се очистиле и телесно и духовно, затоа постот секојаш оди со покаянието и со причестувањето. И да разбереме дека она што се случува е голема тајна и она што се случува е многу важно и сериозно, она што го примаме во себе. Ако ние веруваме дека тоа се тело и крв Христове како што е, она што го примаме во нашето тело, тогаш треба и сериозно да се подготвиме, кога застанува свештеникот пред олтарот со путирот во рака и го држи во себе, во него, нели, во раце телото и крвта Христова, вели со страв Божи, вера и љубов пристапете. Значи, многу е битно со тој страв Божи, со таа искрена вера да пристапиме и со љубов, зашто ако ние ноншалантно пристапуваме кон причеста како да е тоа нешто што ќе се напијам во моментов и си одам дома, не, тоа не е причестување, тоа ќе не биде за наша осуда, не за спасение. Така што многу е важно подготвени да пристапиме, да, и да не биде тоа во период на пости, и да биде во нормален период од годината кога се мрси, кога не е пост, ако ни благослови свештеникот во разговор со него, нели? Ако ни благослови, тогаш може да се пристапиме кон причест нормално. Колку е важно да еден верник има духовен отец и дали секој верник треба да има духовен отец? Важно е и пожелно е да има секој верник духовен отец, затоа што тој е на некој начин еден вид на духовен наш лекар или доктор. Како што ние кога нешто ќе на заболи од телото одиме на доктор да се провериме или правиме редовна контрола и така натаму, така исто и со душата. Значи, не само да се грижиме за телото, туку и за нашата душа. А како тоа ќе го правиме, ако духовно, нели, не се одржуваме? Односно, во разговор со свештеното лице, тој, нели, преку исповета, тој ги знае нашите постапки, знае на кое духовно ниво сме, знае како духовно растеме и така натаму, што ни се случува во животот. И ако има некој кој што ќе не раководи и кој што ќе ни дава соодветни совети, мислам дека можеме многу подобро да живееме и многу подобри постапки да правиме во животот. Знаеме дека некојаш имаме тешки моменти кога ни е потребно некој да ни слуша, потребно ни е да се исповедаме пред Бога. А како ќе го направиме тоа ако не пред свештено лице? И токму поради тоа мислам дека е пожелно и убаво секој да се има духовен отец кој што ќе го раководи низ неговиот живот и кој што ќе му дава совети и кој што, нели, ќе му укажува како христијански да се живее. Уште едно прашање кое што многу често се поставува, можеби некој верниците ви го поставуваат вас, меѓутоа јас сметам дека и во оваа емисија треба да го поставам, а тоа е дали смее да има свадби и венчавки за време на пост. Според прописите на црквата се избегнува овој период не затоа што е спорен самиот чин во црква кој што ќе се направи, туку поради тоа што следува после венчавката. Затоа што ние во црквата имаме венчавка која што, нели, е една, да речам така, убава служба, слично како крштевката, како некои други свештено дејства и така натаму, и ако бракот се смета, нели, за света тајна, тоа не е шега,
и потоа одиме во ресторан каде што си имаме прослава, каде што се веселиме, има музика, радување и така натаму. И токму поради тоа црквата нели апелирала од секогаш да се избегнуваат во постните денови тие веселби, затоа што сепак е тоа еден голем чин или еден голем настан за посебно за младите кои што стапуваат во брак, а и за сите членови на нивните семејства и поширокиот круг што ќе дојдат гости. И токму поради тоа е несоодветно да се прават во постот, иако ние за да нели за да угодиме на верниците на некој начин да кажам или пак да направиме еден вид на одстапки, излегуваме во пресред, па некогаш и во да речам во Божикниот пост или пак во Петровденскиот знаеме да направиме по некоја венчавка ако е тоа баш неопходно, меѓутоа во Великденскиот не правиме венчавки затоа што тоа е најстрог пост и не соодветно е да се прави во тој период венчавка, но сепак ако може да се избегне постот, нека се избегне. Да си. Колку ние како општество сме религиозни и дали често одиме на литургија, често одиме на црква надвор од оние празнични денови? Тешко е да се одговори на ова прашање соодветно, меѓутоа според некоја моја проценка сметам дека можеме уште да напредуваме, бидејќи процентуално ако гледаме колкав е бројот на православни верници во Македонија и колкав е бројот на оние кои што го посетуваат храмот постојано на богослужбите, мислам дека тука малку потфрламе и мислам дека можеме подобро. И затоа пожелно е нели секој оној кој што се крстил во црквата, кој што верува во Бога, кој што се декларира како православен христијанин, да не биде тоа само на хартија кој што велиме крстен си и толку или одиш само на Великден на Божик, туку да го практикува црковниот живот и во секој невието. Знам дека ние живееме во време кога си имаме секој обврски, на работа сме преоптеретени, дома со дечиња и така натаму, или пак ред други проблеми кои што човекот ги има во својот живот, меѓутоа сепак може да се оддели време, барем во текот на неделата, нели, недела наутро или на некој празник да појдам на богослужба, да одстојам на таа литургија, па и да се причестам, да се помолам како што треба, тоа ќе биде дел од оној наш црковен живот како што треба. И токму поради тоа мислам дека можеме уште да напредуваме во тој поглед и дека не сме баш како што треба или дораснати да речам, меѓутоа можеме уште подобро. Отец Антонио, сме сосема на крајот, би сакала да заокружиме ова емисија. Па, која е вашата порака која што бе опателе до верниците пред предстојните празници? Па, ете, со оглед на тоа дека ни доаѓаат утре Баник, задутре Божик, навистина се тоа големи празници во кои што мислам дека ете можеме да го ставиме прстот на чело и да се замислиме што правиме ние во секој невијето, дали добро постапуваме, дали ги почитуваме сите овие апели од црквата, сите оние добри работи кои што би можеле да ги правиме ние во нашето секојдневие и слично, и дали ние, еве и како народ, не само како православни верници, туку како македонци, дали го правиме она што навистина ни е потребно. Ајде, веќе конечно време во овие празници, да речам, кои што навистина се големи празници за нас, каде што се проповеда постојано љубов, разбирање, трпение и слично, милост, добри дела, да го правиме тоа и како македонци, да се сплотиме сите како еден. Затоа што навистина, еве, гледаме дека историски цело време сме некако разнебитени, па како и како верници и како македонци да се сплотиме, да бидеме како еден и да си ја пружиме онаа љубов и она разбирање кое што до сега може би сме го немале, да си подадеме рака еден на друг, да правиме добри дела, бидејќи само така ќе не препознат како вистински христијани, ако имаме љубов кон другите и ако правиме добри дела помеѓу себе. Ви благодарам многу за гостувањето. Благодарам и вам за поканата. Почитувани, се надевам дека одговоривме голем дел на прашањата кои што можеби и вие сте ги имале во вашите мисли. Ви посакувам убав остаток на вечерта и секако убави празници и среќни празници. Имајте пријатна вечер.